Добро вечер и добро ни дојдовте во уште едно издание на Тунел. Сите сме ние духовни битија. Веруваме некој повеќе, некој помалку. Но се чини дека од искуство и низ животот, низ годините како минуваме, сваќаме дека можеби со вербата или со некој одгоре, со Севишниот, оној кој најмногу ни треба, нему му се обраќаме токму во оние најтешки моменти или кога се наоѓаме очи во очи во коштец со нашиот живот или и гледаме директно на смртта. Зошто е тоа така? Зошто се губиме некако попатно во животот? Веројатно заради брзото секојдневие, сакањето да постигнеме што повеќе, веројатно се помалку внимание, љубов обрнуваме на она што најмногу ни е потребно во најтешките моменти. На оваа тема се исклучително прекрасни соговорници кои имаат многу што да кажат и верувам дека вечерва можеби малку повеќе ќе се освестиме, би рекла, ќе се свртиме кон вербата и малку повеќе во нашето секојдневие ќе најдеме време, барем една до две реченици, да склопиме со некој кој е тука секогаш за нас кога најмногу ни треба. Велам добро вечер за професор доктор Тихомир Стојановски. Добро вечер и добро ни дојдовте. Драго виден гост во Тунел и драго ми е што вечера и новаа тема ќе зборуваме. Добро вечер за магистар Никола Галевски. Добро ни дојдовте. Благодарам за поканата. Благодарам што сте вечерва со нас. Професор Александар Бујовиќ, добро ни дојдовте. Булетич, се извинувам, иако семејството ми е многу драго во Тунел и секогаш драги гости од кај нас. Повелете и дамата, иако е последна, вечерва подеднакво важна нова тема да зборуваме, доктор Сонја Меглинова. Сестра. Се извинувам. Добро ни дојдовте. Добро најдов. Повелете. Фала ви. Сестра медицинско лице во секој случај, некој кој има врска со медицината и тој спој е исклучително важен и вечерва да го споменеме. Очигледно дека најчесто кога во прашање нашето здравје или кога е во прашање нашиот живот, кој во моментите ни се чини дека доаѓа крајот или имаме некаков ризик по прашање на нашиот живот, тука најмногу доминира или доаѓа до израз желбата, волјата да се обратиме на некому горе, во што кој нели верува, повеќе или помалку, и тука некако сваќаме дека можеби или не знам, е себично или не, но во секој случај тогаш бараме се, нели бараме да ни биде подобро, да се тргне маката во моментот кој ја имаме, да ни се врати она секојдневие кое сме го имале, а во тоа секојдневие дотогаш сме немале комуникација од тој на кој во моментот му бараме помош. Сонја, од пракса, вие што ќе кажете? Па, од мојата долгогодишна пракса, бидејќи јас веќе 30 години работам во здравство и значи знам дека луѓето имаат потреба од здравствените работници и потреба од Бог. Кога луѓето доаѓаат кај нас, значи во институцијата, здравствена институција, луѓето доаѓаат од физичка гледна точка. Значи тоа што им е моменталната ситуација здравствена што е кај нив, дали имат проблеми со срцето, дали некои операции, такви работи, значи, едноставно они доаѓаат од таа потреба. Но, ние како здравствени лица делуваме кон нивните здравствени потреби. Колку е лесно или тешко, вие ќе ми кажете, од искуство, да се биде на страна или да се брани професијата каде има или нема место многу нели за верба. Генерално луѓето велат тоа се луѓето кои што работат на вашето здравје, треба да ве спасат во моментот, нели, работат на ситуацијата и се луѓе кои се обучени да го направат тоа. И имате еден момент кога и самите вие и луѓето веројатно ќе се свртат и ќе речат нас ни треба помош веќе сега од некој таму горе. Колку е лесно, можеби сите не се големи верници или како што реков во најавата, веруваме повеќе или помалку. Колку е лесно и да се направи тој некаков условно речено баланс, да може да се остави простор за нешто такво? Секој пат има простор, значи секој пат е потребен простор, значи за такво едно балансирање. Кога човекот е во една ситуација кога не знае каде и што е и е очаен, тогаш оди на пример на лекар. Но на лекар може да му се случат уште поочаен да биде. Значи, најразлични ситуации, од секакви видови на болести. Луѓето не го примаат тоа на многу лесен начин. Очајот уште поголем им станува и тогаш они го бараат Бог. Кога го бараат веќе они Бог, тогаш е веќе нешто друга ситуација. Таа ситуација е веќе сосема некако другачија. Бог го бараат луѓето затоа што имаат потреба не само болниот, значи како пациент, блиските негови, значи фамилијата, а исто така и медицинскиот персонал. Многу често ние како медицински персонал, бидејќи јас работам во операциона сала, се случува да имаме многу јаки крварења, например.
кога имаш јако крварење, пациентот има крварење. И кога се случува тоа крварење, лекарот сите возможни работи што треба да ги направи од медицинска гледна точка, Прави во моментот. значи го прави он тоа во моментот, но има една ситуација кога вика Господе, значи помогни ми. Едноставно ти го давам овој пациент веќе, не можам веќе јас понатака. Значи едноставно и ние како медицински персонал се наоѓаме во една таква ситуација која бараме помош од Бог. Не само пациентот кој доаѓа кај нас, значи ние од медицинска гледна точка ќе му помогнеме во тој сегмент. Но понатака и за нас имаме ние потреба од таква нешто, од таква помош. Од таква помош. Ајде ќе зборуваме и за моментот на правење на условно речено простор. Во светот тоа е секаде, да не речем веќе присутно или да речеме правење простори, соби за молење кои ги има особено во здравствените установи. Кај нас сега некако е во зародиш можеби таа идеја, иако можеби ќе се сложите со мене вие како теолози дека посебно место или одредено место за молење или за некоја конекција со некој кој не е потребен, а не е видлив, не ни треба веројатно. Александар? Ево вака, јас имав едно интересно искуство, а тоа е кога со сопругата бевме на некои прегледи. И додека таа беше на преглед на втори кат или први кат, не се сеќавам добро, јас решив, викам на приземен, ќе се прошетам малку. И забележав еден како ходник и од страна имаше еден чуден надпис и сватив дека се работи за просторија за молитва, иако пишуваше џамија за молитва. Така да на некој начин сосема нормално мене ми стана, бидејќи сепак имам излезен од наша земја, посетував и различни медицински, односно болници надвор. Така да на запад тоа не е ништо ново. Луѓето кога доаѓаат во ситуација да својот живот си го стават во туѓи раце, на некој начин под притисок се да му веруваат и на некоја сила која што е поголема отколку самиот лекар. Така да простории за молитви во болници се нешто сосема, или би требало да биде нешто сосема нормално. Кај нас исто така ние сме едно општество кое што имаме повеќе религии, повеќе вери и треба на некој начин да се избалансираат тие работи. Значи просторија за христијани, просторија за муслимани, сите да можат да си ги на некој начин задоволат своите духовни потреби и да има едно такво каче во болницата. Колку што јас знам, во нашава државна болница, во паркот, во централниот дел, има една мала капела, да. И исто така слушнав од сестрата дека има исто и место за муслимани. Во просторот, да, во тој простор. Во кругот на болницата, на центарот. Да. Ние знаеме дека конкретно место за молитва за еден Бог кој што насекаде е присутен, нема ни потреба до некаде. Може човек да се моли во кревет додека е болен, може некој да дојде да го посети да се моли за него, може некој да се моли пред сама операција, така да не е тоа на некој начин нужна потреба, барем што се однесува од наша гледна точка како луѓе кои што веруваат дека Бог е дух и Бог е присутен насекаде. Зошто забораваме на тоа некако помалку или повеќе? Значи да не ги ставаме сите во ист кош. Имаме поголеми верници или луѓе кои тоа секојдневно го прават и не забораваат можеби на молитвите во текот на секојдневието, без оглед денот дали е добар или лош, дали се здрави или се болни, но се чини дека повеќето грото повторно ќе се вратам на тоа дека се фаќаме во ситуација дека се молиме и дека бараме помош само кога она што велат старите нож до коска е дојдено. Да. Сметам дека тоа е случај денес заради тоа што самиот начин на живот работи против култивирање на наш личен однос и вера со Бога. Ќе го цитирам Јунг во овој контекст. Јунг вели дека брзањето како такво и брзиот живот не е од ѓаволот, туку дека тоа самиот ѓавол всушност. И мислам дека сите ние сме свесни дека темпото со кое што ние денес живееме остава многу малку простор за поврзување со себе си, поврзување со другите и поврзување со Бога. Можеби од таа причина, моментите во кои што сме ние безпомошни, кога сме врзани за некаков кревет или едноставно немаме можност да функционираме во една наша секојдневна рутина, се моменти во кои што ние застануваме, се стишуваме, го забавуваме тоа темпо, се поврзуваме со себе си, со луѓето околу нас и оставаме просто да се поврзаме со Бога. Тоа се учи некаде? Културата
верувањето, молењето, можеме да го споиме, професор? Па според моите искуства, молењето, молитвата е најискрениот говор. Оној слој од нас што е најискрен, значи кога се отвораме комплетно, како што рече братот Вулетич, кога се молиш, влези во својата скришна соба, така пишува во писмото, и помоли му се на твојот Отец кој е во тајност, и тој кој гледа тајно ќе те награди јавно. Значи треба секој од нас да ја најде својата скришна соба и да му се помоли на Отецот, за да се сетиме дека можеби кога ќе паднеме болни, а болеста е веќе последица. Денеска ги носев студентите во гимназијата Никола Карев да го играат Сердарот и им кажав една реченица што мене ми остава впечаток е Григор Прличев. Тој вели вака: Боже, Боже, што да се прави со споменот на своите страдања. Тој дава практично одговор, односно подтекст, како да кажеме, на она од Исаија за доаѓањето на Исус, старозаветен пророк, кој вели: Он ги зеде нашите болки, болести и страдања. Тој сака да каже дека треба да му ги предадеме на Бога. Прашање е кога ние ги предаваме, кога ќе дојде, како што велите вие, болеста, последицата, и кога веќе сме немокни, можеби сме на границата да го напуштиме овој земен свет кој е минлив, или кога на почетокот, ако го спознаеме и за сега употребуваме, како што пишува во Светото Писмо, се што работиш, работи како за Бог, а не за луѓе, и тогаш ќе имаме сосема поинаков начин на однесување во овој свет, кој патем речено библиски, ако земеме, кој го љуби светот, не го љуби Бога, значи му припаѓа на спротиставениот на Бог, на сатаната. Ако веруваме во најголемата божествена драма што е напишана од самиот Бог, не од луѓе, а тоа е Библијата, драма за животот и смртта. И тогаш, кога ќе паднеме, веројатно немокни, се враќаме повторно дека не сме ние богови. Отпаднатите мислат дека не им е потребен Бог. Имам еден колега: не ми потребен Бог, имам дарба, пишувам драми, книги, што ќе ми е Бог? Бог ми дал книги да пишувам, сега не ми треба. И кога ќе падне болен, тогаш ќе се сети дека му треба Бог, заборавајќи, не знаејќи дека Словото е од Бог и се е од Бог и самиот живот е од Бог. Ние ништо немаме. Суштински. Но некако кога да сме свртени кон негативното, барем во периодов и во годиниве на живење. Повеќе како простор да оставаме на негативните влијанија, на таа завист, на тоа завидување, на немање доволно, можеби имам впечаток и емпатија, каде таа се губи нели низ годиниве, низ периодов, зошто ја немаме во изобилие, па од едно најобично нели добро утро, добар ден, повеќе или помалку познати луѓе, нели што велиме една насмевка на ликот кога ќе се разминете, сето тоа веројатно зборува за некаков грч и некаква основа на многу полесно да се накалеми на лошото отколку нели да доаѓа доброто. Ако можам баш така да се изразам, согледувајќи ги работите од нашето секојдневие, од она што некако не обкружува. Она што можам да кажеме дека човекот е понекогаш сличен на компјутер, нели? Доколку во компјутерот или компјутерот го храните со негативни информации, дали е тоа музика, слики, материјали, што можете да очекувате од него? Отворите го компјутерот и она што веќе сте го внеле внатре, тој ќе го добиете. Така и со нас. Да. Ние навистина треба да внимаваме со што се храниме, со што ја храниме, со што не само нашето тело го храниме, туку со што ја храниме и нашата душа. Дали со негативни пораки, дали со пораки кои што изградуваат, охрабруваат, утешуваат, или она што јас понекогаш велам со шпански серии, во кои што постојано се соочуваме со некои интриги, измами, омраза, одмазда и така натаму. Ја мислам дека изворот, барем што се однесува до христијаните, најдобар е да влеземе во Божјиот збор и да научиме дека Бог е позитивен, Бог не е негативен. Луѓе кои што го познаваат Бога, тие се преобразуваат во позитивни битија. Луѓе кои што го сакаат светот, луѓе кои што ги почитуваат своите пријатели, со оние кои што живеат, луѓе кои што ги сакаат своите деца, им се верни на своите сопруги, имаат добар однос со своите соседи. Меѓутоа се зависи со што се храниме. Ние не сме само физички битија, ние сме онака како што Бог не созда, нели, тело, душа и дух. Телото се знае што е, тоа е она што го гледаме, тоа е она што е пролазно, минливо. Душата е, ја храниме со уметност, ја храниме со она што го гледаме, слушаме и чувствуваме. Меѓутоа имаме и еден трет дел во нас,
на кој што треба да се размислува, тоа е духовниот дел на човекот, што всушност представува една основа за комуникација со Бог. И за жал, на тој третиот духовен дел најмалку се мисли, бидејќи луѓето живеат во овој опиплив свет. Луѓето сакаат да го доживеат она што се гледа, што се вкусува, што се пипа, значи да ги задоволат своите чула. Така да јас мислам дека, како што кажав на почетокот, негативно да, бидејќи луѓето се хранат со негативни работи. Вие да седнете некој човек кој што е, да кажеме, со негативен набој, пристапете му со насмевка, пристапете му со добар збор, ќе видите како тоа почнува полека, ама сигурно да делува и на крај ќе се разделите со насмевка. Да, се топи. Да. Во присред еве сега на великденските празници, исто имам чувство и впечаток дека сето она што треба да го славиме, дека се големи христијански празници и така натаму се слави како еден чин на така треба да биде, односно дека сме нели како по дефолт ни доаѓаат деновите, дека се великденските празници, да се оди во црква, се го јадисуваат јајца и така натаму, тие се обичаите кои обично нели се прават, но без некоја сериозна подкрепеност на некое објаснување, на познавање на тоа што тоа значи, од каде се ето тоа, нели, кој е тој празник, што значи тој празник. Па се чини дека во внимањето, нели, веројатно таква конекција поблиска со објаснувањето на нашата вера и што истата ни носи, на тој начин ги учиме и децата, нели, по дефолт дека Да. бојадисувањето на јајцата е еден чин на забава, ги правиме, се бојадисуваат, супер изгледа на нашата трпеза на масата, се е тоа украсено, сега е време да се кршиме и тоа е тоа. Верувам дека символите имаат силина само кога се исполнети со содржина. Значи, дали се тоа јајца или било какви други символи, тие имаат внатрешна виталност само ако се исполнети со содржина. Ако нашата вера се сведува само на символика, тогаш таа е веќе многу блиску или пак веќе можеби навлегла во една сфера на суеверие. Исцрпена е од содржина, можеби дури и не знае зашто одредени работи се прават и се случуваат. И сметам дека ако ние го празнуваме или се подготвуваме сега во овој момент да го празнуваме најголемиот христијански празник Великден, великиот ден за нас христијаните, тогаш би било навистина штета ако тоа го правиме од незнаење. Ако се сведеме само на формите и содржината ја нема никаде. Додека ни го дававте воведот во ова прашање, се присетив на една анегдота од моето семејство, а тоа е отприлика недела дена пред Великден, тука бев јас со мојот татко, сега веќе покоен, еден сосед наш, и јас со соседот почнав да разговарам за Великден. И соседот имаше прашања и имаше своји размислувања и во еден момент татко ми се сврте и ни го постави следното прашање нас двајца. Дали вие верувате дека Исус Христос навистина станал од мртвите? Дали навистина воскреснал? Нашиот сосед на тоа одговори дека денеска ретко кој верува во такви работи, дека тоа е небитно за целата прослава на Великден, дека и да се изостави тој момент, таа содржина од каде што произлегол прославувањето на Великден, дека се би останало исто. И татко ми имаше остар одговор, во смисол дека ако човек не верува дека Исус воскреснал од мртвите, тој не може да биде христијанин. Значи, ова го кажувам како можеби еден тип на разговори кои што ние ќе ги водиме во следниве неколку дена. Дел од нас веројатно ќе инсистираат на тие убави форми на празнување на празникот, кои што против и супер и да, одлично. Не, кои што ни го збогатуваат празникот. Апсолутно. Но сепак треба да пробиеме низ тие слоеви кои што можеби се наталожени околу содржината и да се прашаме навистина кој е нашиот однос кон она кое што е суштинско тврдење на христијанството. Кој што, внимавајте, не е идеологија. Најпрвата црква не се собра заедно за да воспостави 15 правила на верување или доктринално да ги опфаќа нештата. Новозаветните книги од една до последна тврдат едно нешто, дека тие луѓе, тие први ученици апостоли, всушност сведоци на тоа што се случило. А тоа е дека на третиот ден гробот бил празен и дека Исус потоа се има објавувано на учениците кои што биле во голем број и кои што биле се уште живи во времето во кое што Новиот Завет се пишувал. Така да сметам дека е добро овие празници да ги употребиме за да се вратиме назад до Новиот Завет и да видиме што всушност за каква всушност сведоштво станува збор и како тоа можеби ќе ни промени нашата перцепција за Великден. Вие комуницирате со студенти, тука ви се полесно вие нели да знаете до кој степен е нивното ниво на верба или неверба и така натаму. До кое ниво сме? Лесно ли е таа тампон можеби зона која децата не ја добиваат
во доволни количини или вистински во онаа ранан или детска возраст, кога сметаме дека не треба многу можеби да ги оптеретиме со премногу информации, ќе дојде нели се некако по природен тек ќе си одат нештата. Дали тука имаме некаква вина, условно речено, на недавањето основа за потоа нели како ќе се градат како духовни битија? На Факултетот за драмски уметности на прва година, втор семестар се работи Светото писмо. Значи работи над Новиот Завет, од Стариот Завет. За волја на вистината во гимназиите веќе лектира, мислам, па Евангелие по Јован и ние тоа што ќе го направиме со моите студенти го носиме во гимназија на часови. Значи можам да ви кажам моменти кога професорките ми кажувале дека помирни не биле децата кога го слушаат Светото писмо. Супер. Значи ние овде зборуваме бидејќи се дружам со луѓе што пишуваат драми, романи и тие мислат дека се творци и автори. Значи јас длабоко во себе верувам и знам за тоа што Господ живее во мене, како што вели апостолот Павле, не живеам јас, туку Христос живее во мене. Не го зборувам тоа формално, туку суштински, дека Словото е од Бог. И вие кога го знаете тоа, дека Словото беше од Бог и Словото стана тело и се всели во нас, полно со благодат и вистина, што е суштината и на драмата на театарот. Текстот го напишал друг, да се всели во вас и да го живеете како вие да сте го напишале и да го озвучувате. На вистина е штета. Библијата, драма за животот и смртта, напишана од самиот Бог, ви е дадена, преведена. Апостолот Павле дошол по сон, го испратил Господ, македонците го повикале и вие да заминете од овој свет како христијани, а да не сте ја прочитале Библијата. Не можете да бидете христијани вон Библијата. А бидејќи тоа слово е напишано од Бог, значи како уметник, како човек што го зборува јавно, ви кажувам дека тоа внатре ќе промени нешто во вас, какви феномени се случуваат со тоа слово. Значи памтам текстови по 15-20 години, не ги заборавам, а ако малку го оставам словото што сум го знаел на памет, веднаш се брише. Ако му пристапам со молитва и љубов, доаѓа повторно словото. Значи тоа слово ќе ве промени однатре и се тоа што го зборуваат луѓето што веруваат, нема да ви биде чудно. Тогаш нема да имате потреба да дојдете да бидете болни, паднати, разочарани и да се прашувате што ви се случува. Значи принципот е многу едноставен. Господе, ти ме водиш, ти живееш, ти ми даваш сила, ти ме облекуваш во љубов, што има јас да се грижам? Ако ги воспитувате така децата, па потоа станат возрастни и политичарите, како што вели еден хрватски теолог, за проблемот во хрватските политичари не се виновни тие, туку христијанската заедница која не ги натерала да го прочитаат Светото писмо и да се однесуваат таму како што бидејќи има Божји заповеди. Ако не ги почитувате Божјите заповеди, вие живеете во проклетство и избирате смрт. Во Словото пишува избери живот или смрт. Значи ако изберете живот, го избирате Исус, а Исус ви е образец. Значи љуби го својот ближен како себе си, тоа подразбира сите да ги љубиме. Сите, не само моите роднини. Често не можеме, роднините не нервираат. Тие што не ни се роднини, самаријаните треба да ги љубиме. Како самаријанинот му помогне на евреинот. Значи зборуваме за нешто што е потребно за да имаме здраво општество. Да имаме општество како што е запишано таму. Исус Христова Македонија ја нарекувам бидејќи така е запишано во Светото писмо. Така е запишано да се шири Светото Евангелие. Тоа е заповед. Се сложувате дека е заповед. Да, апсолутно. Кога медицината е во прашање, повторно ќе се вратам, нели обично ја слушаме репликата и фразата чудо е, Божјо чудо. Ако е спасен човекот, кога најмалку верувале, вие истото се го велите, често го слушате. Да, Бог е Бог на чуда. Тој е Бог на чуда. Чудо е исто и воскресението. Чудо е воскресението за луѓето што живеат овдека на земјата. Луѓето кога имаат проблем, например еве со наркоманија. Има многу деца што се наркомани и најразлични испитувања, метадонски терапии, сите тие работи што се случуваат кај нив, не може нив да ги излекува. Такво нешто не постои. Само единствено може Бог да ги излекува. Најразлични сведоштва во мојот живот имам, затоа што јас се застапувам за деца што се наркомани и имам искуство со такви деца и знам дека е фактички Бог единствено може да ги излекува. Сум имала ситуации со деца што биле наркомани и од православна, од православието, исто и од муслиманите. Ние, луѓето, се застапуваме. Бог ни ги дава, конкретно на мене. Бог ми ги дава тие деца, ми ги носи луѓето. И ми кажува, Сонја, погледни го овој човек. Знам јас Бог што мене ќе ми покаже за тој човек.
Едноставно преку визии ги знам работите што се случуваат во неговиот живот и фактички како една продолжена рака сум јас на Бог, каде што јас можам да допрам до срцето на тој човек и знам дека Бог работи преку мене. Сега бргу имаше еден дечко што е исто муслиман и неговиот брат дојде до мене и разговаравме, викам, слушај, викам, ти, викам, имаш, викам, брат, викам, што едноставно има проблеми. И он вика, откаде ти знаеш? Викам, знам за какви проблеми се работи. Дали, викам, сакаш да се молам, викам, за него? И он вика, да, сакам. Само кажи ми го неговото име. После една недела доаѓа дечко и ми вика, Сонја, што направи ти, вика, со мојот брат? Мојот брат се исцели. Мојот брат, вика, ја остави дрогата. Мојот брат самиот побара, значи да се иселува. Викам, тоа го направи Исус. Тоа го направи Исус. И он вика, да, вика, тоа е Бог, вика, на чуда. И јас, вика, сега, вика, тоа го верувам и сега он го пропагира Исус. Ова сега што го зборувате, исклучително е моќно кога го раскажувате. Исклучително моќно. Од друга Да. страна, дели за некој кој не гледа сега од другата страна, веројатно, нели, и што се помалку Да. верници, нели, Да. секој има право на свој некаков животен став и однос кон нештата, па и вербата во Бога. Ке рече, овие условно речено ги сврстуваат во некакви, ако можам така да се изразам, секти во верувања кои нели се одредени за една група на луѓе кои се премногу задоени со вербата, дека може некој што не е присутен физички да ни помогне, да не исцели. Ви имате друго сосема искуство и тука се јавува една там позорили еден куршлус на спротиставени ставови, верувања и веднаш и тука имаме некоја поделба чудна која некако не дефокусира. Верувајте дека луѓето се толку многу отворени. Значи, веруете. Затоа што... Дали ви пристапуваат некогаш со сериозна резерва? Не, јас кај мене нема такво нешто. Значи, јас преку мојата светлост и мојата светлина луѓето доаѓаат и самите ми кажуваат. Самите ми се отвараат, самите луѓе. Или, Значи, можна она аура или некоја што велиме дека се шири околу нас, зависно од енергијата која носиме и вербата, да веројатно привлекува... Сега, например, во моментот имаме едно застапништво за еден човек кој не живее во нашата држава и јас преку визија видов, значи дека тој човек има потреба. Молитвата е чудесно нешто. Молитвата е збор од Бог. Од нас кон Бог. Кога ние веруваме во молитвата и кога го кажуваме тоа, значи веќе имаме еден личен однос меѓу Бог и меѓу нас. Кога се молиме, односно се застапуваме за некои луѓе, тоа е нешто чудесно, нешто што луѓето викаат дека е тоа надприродно. Ако не се доживее, да, веројатно не може да се пренесе само со збор. Сите тие чуда се случуваат кога има исцеление на луѓе кои се болни, нели од рак. И вика, те молам, моли се за мене. Он верува дека јас, ако се молам за него, он верува и верува дека преку таа молитва ќе дојде такво нешто чудо. Исцелување. И вистина доаѓа до исцелување на луѓето. Никола вели дека со резерва. Да, со резерва, значи јас може имам помала аура или помала светлина, така да кај мене многу често доаѓаат луѓе со резерва. Доаѓаат луѓе со резерва кон Бог, кон неговото постоење. Доаѓаат многу поголема група на луѓе кои што имаат резерва кон црквата воопшто. Кои што се дистанцирани од црквата, без разлика на црквата, имам луѓе кои што доаѓаат со дистанца заради тоа што јас самиот сум всушност пастор на една евангелско-протестантска црква, која што на овие простори често пати се доживува на еден парадоксален начин, како дел од христијанството, ама можеби нешто што не е тоа христијанството на кое што ние сме вистинското или на кое што сме ние навикнати. Така да, пак ќе кажам, луѓето со кои што комуницирам и со кои што општам секојдневно, припаѓаат на една мејнстрим култура овде во Скопје, да кажеме, во која што реално нема многу место за Бог, нема многу место за христијанството, освен повторно можеби на некои поголеми празници или во случај на некаква семејна криза. Тоа може да биде брачна криза или може да биде здравствена криза, тогаш можеби повеќе може да кажеме збор два за Бога. И во тој тој смисол луѓето со кои што живеам се плод на цивилизацијска насока, која што всушност во себе содржи сериозна секуларизација и во последниве, години во Европа, да кажеме, па дури во Северна Америка, еден став кој што е антибожи и антицрковен. Има една многу интересна група на луѓе кои што велат да на Бога и не на црквата. Свесни за историјата на црквата 20 века,
тие сакаат да се поврзат со Бога, но тоа сакам да прашам. но во нивното поврзување сметаат дека црквата можеби не е најдобар, било која црква. Да. Не е најдобар репрезент на тоа кој што е всушност Бог. И така да во една или во друга форма тоа допира до мене и понекогаш потребни се повеќе, како да кажам, разговори или отворена комуникација за да имаме параметри за една добра плодоносна дискусија. Можеме ли да кажеме дека сме верници, дека сме духовни луѓе ако направиме некаков свој пат на поврзување со нашиот Бог, тие молитви да бидат некое наше видување на таа комуникација или составот, зборовите кои ќе бидат дел од таа молитва да бидат наши, длабоко наши, од нашето срце излезени моментот, не нешто што е научено можеби само од Библијата и изрецитирано, туку некаква конекција која ќе ја исклучи можеби и црквата како сега ако можам така да се изразам како објект. Потекнувам од семејство кое што е религиозно, нели? Во кое што се спомнувал Бог, се спомнувала верата и така натаму. Меѓутоа за мене тоа сето тоа било апстрактно. Јас тоа не сум го доживеал, јас тоа не сум го искусил. Што значи јас сум имал потреба да нешто доживеам со цел да верувам. Океј? Молитвата како молитва сум ја искажувал. Сум учел напамет, Оче наш ја научив напамет, сум ја говорил, сум ја повторувал. Понекогаш дури одејќи в црква, нели, би се однесувал како да сум дел од оние кои што одат в црква. Меѓутоа, внатре во себе јас сум знаел, јас не го познавам тој на кого му се молам. Да. И уверен сум дека во моментот кога мене ми се случило тој контакт, ако можам да кажам, со едно божествено битие, пресудно беше искреноста. Сега замислете, вие верувате дека Бог постои, вие во црква одите со години, вие дури може би сте читале нешто од Библијата, ама вие не го знаете авторот. И наеднаш доаѓате во една ситуација и вие знаете тој автор е тука близу. И сега треба да се молам. Иако знам јас умствено дека сум се молел, знам како ли таа работа, сепак доаѓате до една ситуација да треба да сте искрени со него. Кој и да е, каде и да е, треба да сте искрени. Иако после многу години искуство со христијанство, нели, одење в црква, читање Библија, празнување празници, јас сватив дека во тој момент треба да сум искрен. И мојата молитва беше кратка, меѓутоа отприлика вака наликуваше: ако те има. Ако те има, сакам да те доживеам. Чувствував одредени притисоци, чувствував одредени бремиња заради некои мои постапки од минатото, како нели, како што се нарекуваат гревови и така натаму. Сите ние ги имаме. И сите ние ги имаме. И чувствував потреба да се ослободам од тоа бреме. Чувствував потреба да се ослободам од вината, дали тоа се однесува во односот на моите родители, дали нешто сум правил со моите пријатели, дали сум припишувал во училиште или сум украл нешто, не е битно. Меѓутоа чувствувам вина за работи кои што сум ги направил или не сум ги направил, нели? И наеднаш преку таква една искреност, ако те има. И јас би сакал на секој да му кажам, секој што се сомнева дали има Бог, да биде искрен. Ако те има, направи нешто. Одговори, кажи ми, допри ме, исцели ме, ослободи ме. И моето искуство беше такво да во еден момент јас како да сум преминал од една темнина во светлина. Ја не можев да се свестам наеднаш. Се беше чудесно, убаво. Мислам, замислете, одам јас по улица, на улица што се забележуваат? Куќи, згради, дрвја, како да се наеднаш ми се смее, се радува. Лесен сум, сето тоа бреме веќе го нема. Тоа беа моите почетоци во тој еден однос со невидливиот Бог. Сакаат ли луѓето? Имате и вие околу пишаното? Бев во една соседна земја на фестивал и случајно ручек имаш организиран во манастир и беше владиката и падна некој политички и јас за се однесуваше на нашата земја и му велам: па владико, вие го знаете стихот, ќе ве познаат дека сте мои ученици ако се љубите меѓу себе. И тој застана вака и рече: грешката е во нас. Значи, ако ние христијаните не можеме да се љубиме меѓу себе, нешто не е во ред тука. Бидејќи во Библијата нема поделби. Таму има една Христова црква. Исус Христос е главата, свештеник Мелхиседеков, а ние сме сите органите, делови на тоа Христово тело. Поделбите долу не се совпаѓаат со тоа што го пише во Библијата. Значи, ако ти не го љубиш својот брат кога си го видел,
како ќе го љубиш Бога кога не си го видел, пишува во Прва Јованова. Освен тоа, Бог не живее во ракотворни храмови. И освен тоа, во Откровението, во Новиот Ерусалим, тие што ја читале Библијата добро знаат дека таму нема да има храм. Туку храм ќе биде Отецот и јагнето. Значи, ние зборуваме за живење на Бог во нас. Ако Бог живее во нас, мене не ми е проблем додам да пеам, да го славам и со христијаните, и со католиците, и со моите браќа од овие цркви, во сите цркви сум бил, на слави сум пеел, сум се дружил со нив. Тие го сакаат Бог и го познаваат Словото многу повеќе од некои што не ги сакаат, а не го прочитале. Значи, ние зборуваме дека христијанството е тоа што е запишано во Светото Писмо. Вон тоа нема христијанство. Ке привршуваме со емисијата, ајде уште неколку точки вака кога се отвараат теми кои се животно значени, јас барем сметам и сметам дека некаква светлина во тунелот ќе дадеме во тунел велам во кој можеби сме во овој период или во годиниве кога малку помалку сме вистински верници, повторно ќе речам не зборуваме за можеби објектите или еве убав пример дадовте и убаво го објаснивте, туку онаа силна верба која што можеби ќе излезе од тебе и една домашна задача, читањето на Библијата и Словото како еден прв чекор за да видиме кои сме, што сме, докаде сме, па потоа нели секој нека се пронаоѓа себе си, како што рековте и вие, Вулетич, дека тоа нека биде едно ваше обраќање на две реченици кои што директно од срце искрено ќе излезат, па ќе видите можеби на што сте и докаде сте. Дали се чувствувате некако како да сериозно имате борба во ова секојдневие од можеби напливот на помалку верници, од луѓе кои сакаат некако да бидат доброчинители и да покажат дека треба да имаме ние верба и да сме верници секој на свој повторно ќе речам начин? Би се навратил на оно што претходно малку го загатнавте, а тоа е резервата кај луѓето. Многу често имам разговори во кои што луѓето мене, мои пријатели ќе дојдат и ќе ми кажат јас сум раскрстил со Бог. Јас сум секогаш љубопитен да дознам со кој тоа Бог ти е раскрстиле. Што Бог како именка е податна на многу интерпретација и на многу нешта кои што ние можеме да ги вметнеме внатре и да отфрлиме нешто кој што всушност е плод на некоја наша имагинација и веројатно можеби бидејќи го споменавте, извинете што ве прекинувам, ќе продолжите, но сум го слушнала истото како реплика од луѓе кои во моментот можеби доживеале некакви тешкоти, по прашање на здравје, губење блиски, тешкоти кои велат еве и се молев и барав и слично, но јас доживеав нели изневерување од страна на оние кои треба нели да биде секогаш тука за нас. Да, тоа е вистина. Луѓе во тешки моменти кога станува збор за смрт на некој близок, особено можеби кога е тоа смрт на некој близок во помлади години, луѓето чувствуваат гнев. И тоа што сакам да го кажам во оваа прилика, нешто што за мене беше ослободувачки. Ако сакаме да направиме сега нешто од сега до Великден, би апелирал да се прочита барем едно евангелие од Новиот Завет и да се прочитаат псалмите, книгата која што е всушност молитвеникот во самата Библија. Јас бев шокиран кога ја прочитав таа книга по прв пат во мојот живот, заради тоа што ги разби сите мои стереотипи за тоа што е молитва. Јас мислев дека на Бог ние треба секогаш да му пристапуваме како на некој страшен, не знам, директор на работа или у средна школа и да ги одбереме најубавите зборови и придавки за него за да бидеме на некој начин услишани. Тоа нема никаква врска со Богот, живиот Бог кој што е опишан во Библијата. Таму најдов на спектар на начини на молитви, најдов на спектар на чувства кои што Бог не само што дозволува да бидат дел од Библијата, канонски, значи да бидат дел од светите книги, туку ги користи и нас не повикува преку тие псалми на сличен однос кон него. Ако нешто за мене беше разбудувачки во тој смисол, тоа беше слободата дека јас можам да дојдам пред Бог таков каков што сум и можам било која моја состојба и емоција да изразам на начин и на јазик кој што неминовно мене можеби не ми звучи како јазик на верата. Псалмите имаат, значи постојат псалми во кои што загубата, да кажеме, на некој свој централна тема на одреден псалм, се да не ги нумерирам. И тоа што е интересно, че тие псалми не се псалми на луѓе кои што се слепи за светот и слепи за загубата. Тоа се псалми најчесто кои што поставуваат прашање каде си Боже кога ми мене тешко. Тоа се, да кажеме, молитви кои што зборуваат за тоа зошто зло во светот. Тоа се молитви кои што зборуваат дека некоја молитва претходно не е услишана. Тоа значи во ниеден случај не се молитви кои што ги запоставуваат или ги ставаат нашите чувства и реакции на одредени ситуации животни на страна. И сосема, според мене, сосема е коректно охрабрувањето на некој човек кој што се наоѓа во тешка ситуација. Една моја пријателка ми каже пред извесен период,
имам загуба во моето семејство и јас сум целосно гневна на Бог. Јас не можам да бидам фина личност кој што ќе дојде пред него. Јас имам само едно нешто да кажам. Таква каква што си, со тоа твое бреме, со тие емоции, ти имаш потполно право, имаш повик од страна на Бог да дојдеш токму со тоа и на таков начин ти да воспоставиш молитвена комуникација. Пред крајот исто, дали е себично што бараме помош, што го бараме во тешките само моменти? Ја би рекол дека е себично, секако. Често пати се наоѓаме во ситуација кога се фаќаме самите себе си како личности кои што размислуваат само за себе. Размислуваат само за своите потреби, размислуваат само за своите убави доживувања и како тие доживувања да ги има што повеќе и повеќе по број. Океј. Без оглед во која возраст се наоѓаме, дали сме деца, дали сме средношколци, дали сме студенти или дали сме во постари години, забележуваме една работа која што кај сите е карактеристика. Човекот е себичен. Неизлечиво себичен. И само Бог може да го ослободи од таа себичност. Не може човек сам по себе со своји сили да се ослободи од таа себичност. Дури и најголемото добро дело човек да го направи, може мотивот да биде браво, ти си добар човек. Значи повторно себичен мотив. И сите ние тоа сме го доживееле. И сите ние имаме потреба од ослободување на таа себичност. Па погледнете што се случува кај нас во Македонија. Нели е основата себичност? Јас да имам повеќе, јас повеќе да згртам, јас повеќе да се збогатам, само мене ми треба, моите деца, да ги пратам ваму, таму, да се школуваат, да се облекуваат, да се возат и така натаму. Тоа е дел од нашата, за жал, голема себичност. Али Господ е решение за таа себичност. Токму заради тоа што пред нас се овие празници, нели? Затоа сакав и да отвориме една ваква тема која верувам дека има потреба да се зборува малку повеќе на темава и малку почесто искрено, за да некако се запознаеме себе си, го запознаеме христијанството и останатите се разбира религии и верувања и некако можеби би станале сите посплотени и можеби би имало многу повеќе љубов и истата би се чувствувала во нашето секојдневие ако за истата па и на овој начин еве вака малку и отворено зборуваме. И ако не го повикаме Бог, ќе дојде моментот, има еден стих кај вика кои сте вие, не ве познавам. Да. Значи ако не го повикаме Бог додека имаме глас и додека можеме, а таму е пишано кој ќе го повика моето име, вели Исус, ќе биде спасен. Има повеќе ветувања. Кој ќе дојде при мене, нема да го оставам надвор. Молете се и ќе добиете. Молитвата на верникот ќе го исцели болниот. Ако вие не го повикувате Бог, тогаш не знаете дека постои и вие мислите дека сте Бог, тоа е себеобажување и вие осудувате, крадете, лажете, себични сте, мислите дека можете да правите што сакате. Кога знаете дека постои Бог и му се обраќате, вие знаете дека еден ден ќе отидете таму и ќе одговарате за своите дела. И тогаш добро ќе размислите. Не заплашува моментот веројатно на смртта, дали има или нема живот дали има живот по смртта и како тоа изгледа, дали навистина одговараме за нашите постапки. Сите тие прашања ми остана некако неодговорени, што е со она кога еден обичен пример се одлепуваме од земјата, од ова цврсто тло и треба да летаме на крајот на криштата со авиони, веднаш е таа паника дека кај повеќето луѓе се јавува тоа чувство на некоја нелагодност дека веќе не е се во наши раце, дека некаде сме горе во некоја неприродна средина од која имаме апсолутен страф и паника. Што ако и што би било, кога би било. Ајде нека бидат ова некои точки кои ќе ги оставиме за некое следно гостување и видување во тунел, бидејќи навистина времето е ограничено, што ми е многу жал, а неограничени се веројатно можеби прашањата и точките кои треба да се опфатат во овој правец на оваа тема или околу токму верувањето, љубовта во нас и љубовта која ја даруваме и ја очекуваме да ни се врати. Затоа нека биде едно отварање на циклус на овие теми во пресрет на големиот христијански празник и празниците кои доаѓаат. Ќе ви се заблагодарам од срце за вечерашното гостување. Нека има љубов за сите, нека има љубов во секој од нас. Верувам дека малку барем ве заинтригиравме да ја свртите Библијата, да почнете да го читате Светото Писмо и можеби малку повеќе да размислите ја имате или ја немате вербата и дали ви треба на вас начин се разбира близок до вас, на вашето срце и душа, како да едноставно се ослободите од бремето, од тешкотиите или се најдете конекција, како полесно секојдневието би ви било и би биле исполнети со повеќе љубов која ќе ја дарувате. Ви благодарам.